Ја би сакала да сум таму, љубави. Не бе, немам работа. Дур не се симна оваа ула улавата. И јас тебе. Пацки. Ајде, ќе ти се јавам, морам да одам. Добар ден. Аз сам од Балгарија. А, еби га, шефе, никој не е совршен. Моля? Какво казахте? Sorry, sorry, just a moment, just a moment. Welcome, sir. The pension is not open yet. Не, не, не. Вие не ме разбрахте. Не, не, вие мене не ме разбрахте. Не работиме. Аз обаче се обадих. Господине, свеченото отварање е во недела. Ако сакате да ви букирам соба, океј. Ако не, остајте ме, си имам за учење. В неделя? Ами, че тоа е късно. Најблизок хотел имате дури во Охрид. И сега шо да ви правам? Сакате такси да ви викнем? Мерси, с кола сам. Е, па ако сте со кола, добро, шо? Аз искам да се видя с хазаина. Абе, не си го губете времето, истото ќе ви го каже. Не работиме, шо не ви е јасно? Ај, чао. Еми, добре, тогава аз ще замина на една малка разходка и след това ще се върна. Всичко в ред, господине. Да, довиждане. Довиждање, до гледање, Да. Ариведерчи, auf Wiedersehen, адиос. Што сте скиснале сите, бе? Го решив проблемот. Фати врски у општина, ќе ни дадат од тоа палмите на тендер што ги зимаат. Јелена, нели реков локално дрво? Локално бе, шефе, од општина. И на слика ги има. Малце влакнести се дека од Кина ги увезувале за поевтино, али ќе станеме Кариби на Балканот. Аха. Иде. Да, добро утро, пансион Преспа, повелете. Шо? Чудовиште? Каде бе? У езеро. Ама ајде у петок. Еј, ала! Ај, немам време од сабајле за вакви глупости. На кој сајт бе? На Преспав. Абе, ја ќе проверам што е за проверување, брат, него ти бе вчера да не се препи малце, а? Гледам ти прегорел некој прекидач у тоа главата. Пансион Преспав, повелете. Еј, ај доста више за тоа чудовиштето. Аман више. Глупача, мај. Луѓе, луѓе, абе овие сите си отидоа. Вас кој? Гостите, ма, штрафта фатија, се плашат од тоа чудовиштето. Аба вие глупости зборува, тоа нема врска. Го изело Миле, ало, цел Фейсбук збори за тоа, гледај. Моричневи седам би и јас идам. Земјоводно било, можело на брег да искочи. Ајде, прави ми муабет да не заспијам. Знам, љубави. Знам, и ја би сакала. Ама не можам, бе. Не, бе, не можам, бе. Чекам некои Енглези, дечко и девојка, као моторџии. Па еве ги цел сат касно. Да бе, стално ја заглавувам трета смена, е. А тој колегата си имал некој автобус за тето. Кака? Да. Леле, да. Еј, чекај, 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 чекај. Не, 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 не спуштај сега, чекај. Ало? Која ти е таа, бе? Дај ми ја козата, дај. Ај, после ќе се разбереме. Ај, чао. Еленче. Еленче, извињавај, злато. Да не знаеш Марио кај ја крие ракијата? Каква ракија? Ево тоа него. Да си ли сте вие, бе, дебили едни, бе? Човекот ваш не може да поспие ни 2 сати, бе. Знаеш колку е сат? Знаеш колку е сат? Море, ќе ви се омажам, ништо не ве видам више. Абе, еден ден кога ќе станам шеик, ќе ме молиш да работиш за мене. Е, виж. А Јелено, ќе си се наспиеш кога ќе си умреш. Ја. А бога ми, намажена ќе си умрам со вакви подачњаци. Јелена, викни ги Ула и Наим да се симнат. Отидоа надвор. Кој? Ула и Наим, кој? Заедно? Да, бе, шефе. Да шетале под звезди и нараквица и купил, бе, знаеш? Каква нараквица? Таква, бе, скупа, каква, таква со кристалчиња, убава, ко за судика, бе. Значи, некој ќе шета, а некој Миле ќе го оплакува. Е, шефе, шефе, увек ти е така на погреби, бе. Кога сите жалат, абе, стално има некој што гледа да убоде нешто. Ја знаеш каков дечко си патив на погребот на баб... Доста, доста, доста. Тешко што ме гледаш така? Добро. Кога ќе се вратат, нека дојдат. И да, попот кога ќе дојде, нека дојде и овие лихварите обавезно да се појавиш со нив. Знам, бе, шефе, не сум глупа. Јелена,